Силниот ветер вчеравечер бутна неколку дрвја и електрични столбови во Штип. Во попладневните и доцните вечерни часови краткотрајното невреме причини неколку штети во Штип. Меѓутоа паднатите дрвја и столбови главно завршија на улица и не причинија значителна материјална штета. Единствено требаше да се обезбеди безбеден и нормален проток на сообраќајот, зашто на терен беа екипите на јавното претпријатие Стипион и територијалната противпожарна единица Штип. Вчера некаде околу 17 часот и 45 минути имаше пријава од страна на сообраќајната полиција од страна на граѓани на општина Штип за паднати дрвја на коловозите во нашиот град. Имаше паднато дрва на повеќе локации, имаше паднато дрвја во населбата Железничка, во населбата Сењак, кај зградата Порта Пролет, а вработените на јавното претпријатие Стипион заедно со противпожарната единица излегоа веднаш на терен и сите оние опасни дрвја и дрвјата кои што беа паднати на коловозите беа отстранети. Немаме информација дека има предизвикано поголема материјална штета бидејќи голем дел од дрвјата беа паднати само на коловозите. Како што додаде Евтимов, сите паднати дрвја и електрични столбови се отстранети уште вчера вечер, со што во текот на денешниот ден немаше проблеми во однос на одвивањето на сообраќајот.